Од угостителски објекти и продавници распослани по тротоарите, до автомобили кои ги узурпираат гаражите на приватните домови. Жителите на улицата Младинска велат дека живеењето и функционирањето им станало невозможно. Бараат општинските инспектори и полицијата да ги превземат потребните мерки, бидејќи не се почитува никаков сообраќаен и урбан ред. Најризичниот дел на улицата Младинска е делницата од кружниот тек до детската градинка. Ова е всушност и најсензитивниот дел ако се има предвид важноста на двата објекта што се наоѓаат тука: Општата болница на Струмица и Централната детска градинка. Од СВР велат дека полициската станица за безбедност на патниот сообраќај, согласно расположливите ресурси, превзема континуирани мерки и активности на улицата Младинска, а според можностите реагираат и заедно со јавното претпријатие Паркиралишта. Полицијата вели дека имаат ограничени ресурси и затоа е проблем постојано да има контроли на оваа улица. Инаку и струмичките комунални инспектори повеќепати упатија апел до сопствениците на трговски и угостителски објекти да не го узурпираат просторот за пешаците, бидејќи во спротивно ќе следуваат казни.